се планира децата од најрана возраст да бидат вклучени во терапевтско-рехабилитациони процеси. Вака најави министерката за труд и социјална политика Јагода Шахпаска во Валандово. Таму се предвидува доградба во кругот на централната градинка Калинка, за да можат децата кои што се соочуваат со некаква попреченост во развојот, да бидат под третман од најрана возраст. Посетивме дневниот центар за деца со посебни потреби, кој што работи по еден нов модел како терапевтска дејност, во кој што се згрижуваат деца од 5 до 14 години, и разговаравме со градоначалникот за тоа каде треба да биде преместен овој објект во склоп на оваа детска градинка, централната детска градинка Калинка, со цел да го зголемиме опфатот на децата со посебни потреби уште од најраната возраст, меѓутоа и после 14-тата година. Концептот „Едно општество за сите“ подразбира вклучување на сите граѓани во општествениот, во јавниот живот и оттука оваа поддршка како влада ја даваме уште од најраната возраст на децата. Дневниот центар за деца со попречености треба да опфати и поголем број услуги, најавува градоначалникот Костадинов. Дискутиравме и за решавање на статусот и за интеграција на дневниот центар и поголема афирмација и нови услуги на дневниот центар за лица со попреченост во Валандово, со што наредниот период навистина ќе се занимаваме сериозно. Во моментов во дневниот центар во Валандово се сместени 15-тина деца.